Репрезентацијата на Македонија се врати на првото место во групата од квалификациите за Светското првенство 2026, откако славеше со убедливи 5:0 против Лихтенштајн на Националната арена „Тодор Проевски“ во Скопје. Македонија сега е прва во групата со 11 освоени бодови, а притоа има и најдобрата одбрана, која е примила само два погодоци од Белгија и Велс во Скопје. Македонија под водство на селекторот Благој Милевски има учинок од три победи против Лихтенштајн во гости и дома и против Казахстан во Астана, а пак со Велс и Белгија ремизираше, иако можевме и до целиот плен. Македонија на овие пет натпревари постигна 11 погодоци и го има вториот најдобар напад после тој на Белгија, кој има 17 погодоци. На второто место е Белгија со 10 бодови, но има натпревар помалку во однос на сите репрезентации во групата, а пак трет е Велс со 10 бодови. На четвртото место е Казахстан со три бодови, а на дното е Лихтенштајн без ниту еден освоен бод, но притоа нема постигнато ниту еден гол, а има примено 19 погодоци. Во однос на распоредот, на 10 октомври Македонија ќе гостува кај Белгија во клучен меч за првото место во групата, која води кон пласман на Светското првенство. На 13 октомври Македонија во Скопје ќе ја пречека репрезентацијата на Казахстан. На 13 ноември Македонија ќе одигра пријателски натпревар со Латвија, а пак на 18 ноември ќе следува гостувањето кај Велс во последниот меч од квалификациите.